Министерот за финансии Тевдовски е елементарна непогода и најголем ризик по македонската економија. Човекот има право да биде изгубен и да не разликува долг на централна власт од долгови на локална власт или долгови меѓу предпријатијата. Но нема право неговото учење и созревање да го плаќаат граѓаните. Тој за 40 дена, само по основ на аукции на државни хартии од вредност, ја задолжи државата за речиси 4,5 милиарда денари. А вчера на пресконференција изнесе куп манипулации и невестинити бројки околу наводен скриен долг. Тоа беше само невешт обид да се дефокусира јавноста од погрешните политики кои ги прави неговиот лидер Зоран Заев. Имено во објавените податоци, намерно или од незнаење, се презентирани збирно податоците за локалната и централната власт во услови кога на сите им е јасно дека постои поделба на локална, централна и судска власт. Со ова Тевдовски срамно се обиде да ги припише на ВМРО ДПМНЕ долговите кои ги правел неговиот сопартиец Александар Петрески како поранешен градоначалник на Охрид. Како илустрација, една од најзадолжените општини е Охрид од времето кога со неа менаџираше СДС и кои за себе оставија долг од повеќе од 50 милиони евра. Дел од овие долгови постои сомнеш дека беа правени фиктивно со цел испумпување на народните пари за партиски цели. Од вкупно објавениот износ за наводниот скриен долг, само 180 милиони се однесуваат на централната власт. Паднаа во вода обвинувањата кои ги даваа само до пред некој месец, кога говореа за наводен скриен долг од неколку милиарди евра, од тоа дека само што не се случило грчко сценарио и слични манипулации. Почитувани, Тевдовски и СДС не кажуваат дека овој долг од 180 милиони евра на централната власт е всушност обврски по основ на повеќегодишни јавни набавки, податок кој што редовно постои и се ажурира во Министерството за финансии. При тоа економските оператори доброволно се пријавувале на објавените повици за тендери и ги прифаќале тендерските услови, така да повторно не може да стане збор за скриен долг. Тоа значи дека се работи за средства кои согласно динамиката државата ги исплаќала и треба да продолжи да го прави. Сето ова уште еднаш покажува дека владата на ВМРО крајно одговорно и домакински ги менаџираше јавните финансии на државата. Очекуваме поголема одговорност од Тевдовски и СДС по однос на менаџирањето на буџетот, наместо да прават алиби пресконференции со кои ги покриваат своите непознавања и безидејност. Оваа пресконференција на министерот за финансии е само потврда за неговото бруто-нето познавање на јавните финансии, кое се обидува да го покрие со манипулација. Ви благодарам.